Malešné vesty. Детски игри без граници како дел од програмата за одбележување на неделата на детето се одржа во спортската сала кај основното училиште Никола Карев. Организатор беше детската градинка Павлина Велјанова, а учествуваа деца од градинките од градовите од Источна Македонија: Виница, Берово, Пехчево, Делчево, Македонска Каменица, Пробишти, Пчешиново, Облешево и домакинот Кучани. Целта на детската олимпијада е да се дружат децата меѓу себе и да се развие спортскиот дух кај нив. Минатогодишното искуство го прошируваме. Овој пат олимпијадата е регионална и во оваа организација и во ова зедоа учество градинките од соседните општини. Целта на ова е да го развиеме спортскиот дух и надпреварувачкиот дух, да им овозможиме на децата услови за безбедно спортување. Иако дружењето е главната цел на олимпијадата, сепак истата беше со надпреварувачки карактер. 250 деца се надпреваруваа во три дисциплини. Во дисциплината штафетно трчање најдобри беа децата од детската градинка 7 септември од Пехчево. Во дисциплината скокање во вреќа првото место отиде во рацете на децата од градинката 23 август од Берово. И во дисциплината влечење јаже најдобри беа домакините децата од детската градинка Павлина Велјанова од Кочани. Сите учесници добија пофалници за учество, а победниците – пехари.